Почитувани, добар ден. Ги следите вестите на Канал 8. И основното училиште Никола Карев доби нов ВД директор. Градоначалникот Илиев ја прифатил оставката на досегашниот раководител Андов и на негово место ја именувал наставничката Билјана Петрова. Билјана Петрова е новиот вршител на должноста директор на основното училиште Никола Карев. Со тоа направена е уште една кадровска промена на образовните институции во Кочани. Според писменото известување од општината, градоначалникот Николчо Илиев ја прифатил оставката на директорот на Никола Карев, Владо Андов, и го потпишал решението за именување на нов ВД директор. Петрова досега работеше како наставник по одделенска настава во истото училиште. Инаку, Никола Карев беше едно од двете најзадолжени училишта по основ на превоз на ученици. Од вкупниот долг за услугата кон Автоатом, кој изнесуваше 34 милиони денари, 4 милиони и 400 илјади беа на основното училиште Никола Карев, а најголем дел, односно 24,5 милиони денари, на средното општинско училиште Гошо Викентиев. Минатата недела нови ВД директори добија и основните училишта Марина Попиванова и Раде Кратовче во Кочани, како и Крсте Петков Мисирков во Оризари, откако претходните раководители поднесоа оставки на функциите. Министерството за труд и социјална политика и годинава ќе продолжи со реализација на проектот за бајско-климатска рекреација на пензионерите. Пријавувањето е до средината на февруари, а проектот ќе се реализира во соработка со Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија. Македонските пензионери во наредните 30 на денови ќе можат да аплицираат за користење на услугата за бесплатна бајско-климатска рекреација. Барањата треба да ги доставуваат во филијалите на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување на Македонија, каде ги имаат потребните формулари. Повикот за користење на услугите е објавен на веб страниците на Министерството за труд и социјална политика и на Фондот за пензиско осигурување. Услугата бајско-климатска рекреација може да се користи еднаш во период од март до ноември оваа година во трајање од 7 дена. Опфаќа 6 полни пансиони, бањска терапија, задолжителен здравствен преглед и трошоци за превоз во висина на повратна автобуска карта по завршување на користење на услугата. Доколку корисникот на пензија користи и пензија од друга држава со која Република Македонија применува договор за социјално осигурување, задолжително треба да достави потврда од банка за износот на странската пензија. Во случај да користи паричен надоместок за помош и нега од друго лице, додаток за мобилност или слепило, како и додаток за глувост, нема потреба да доставува потврди за користење на овие права, бидејќи ќе се врши проверка преку електронска размена на податоците меѓу институциите. Корисниците на пензија кои ја искористили услугата во претходните 3 години немаат право да ја користат истата услуга во текот на оваа година. Рангирањето на корисниците на пензија кои ќе ги користат услугите ќе се врши според бодови и тоа до 50 бода ќе се добиваат во зависност од висината, односно повеќе бодови за помала пензија. До 30 бода во зависност од времетрајање на користење на пензијата и должината на пензискиот стаж до остварување на право на пензија. 10 бода за корисници на пензија кои го оствариле правото како работници во рудници во подземен ископ со стаж на осигурување со зголемено трајање и 10 бода за лице што користи паричен надоместок за помош и нега од друго лице, додаток за мобилност и слепило, додаток за глувост, како и лица кои што имаат инвалидност над 80%. Барањата за користење на услугата ќе можат да се поднесуваат до 16 февруари. Учениците од Кочанските основни и средни училишта го сочинуваат првиот тим од Македонија, кој што ќе зеде учество на меѓународниот надпревар на First Lego лигата, што ќе се одржи во Белград, Република Србија. Во средното општинско училиште Гошо Викентиев се одржа презентација на проектот што го изработија учениците за учество на надпреварот, а проектот и патувањето финансиски се поддржани од Ротари клубот Кочани Виница. По повеќе месечна работа и вложен труд со учениците од основните и средните училишта од Кочани, конечно се стигна до финишот на обуката или подготовката за меѓународниот надпревар од First Lego лигата. Во средното општинско училиште Гошо Викентиев беше презентиран делот од проектот на кој што работија и истражуваа учениците. Темата на проектот на кочанските ученици е искористеноста, односно неискористеноста на геотермалните води.
Учениците направија нивни самостоен проект и направија истражување и дојдоа до идеја дека со помош на повратната вода од геотермалната вода е идеална за одгледување на алгата спирулина, која што е една од најкористените алги во медицината. И они направија истражување дека со многу мала инвестиција или никаква инвестиција ние можеме таа вода која што се враќа повторно во бунарите да ја искористиме дел од неа, тоа е само 1% од неа и со тоа да ја одгледуваме самата алга спирулина. Во петок, 19 јануари, 9 ученици кои што учествуваат во проектот, заедно со уште 20 ментори од Средното општинско училиште Гошо Викентиев, Гордан Анастасов и Роза Војновска, патуваат за Белград со цел учество на меѓународниот надпревар од Фрст Лего лигата. Учествуваат 19 екипи од Србија и ние. Сега ќе настапуваме под Лигата на Србија, бидејќи за жал ние у Македонија уште немаме таква лига и воедно сме прв тим од Македонија кој што учествува на оваа лига. Ние ќе се представиме со проектот кој што говори сега и другиот дел од надпреварувањето е робот гейм или мисии кои што сите ученици од цел свет ги работат истите и се надпреваруваат со истите мисии, со остварување на тие мисии. И воедно сакам да се заблагодарам на Ротари клубот Кочани Виница, без кој или без нивна поддршка ние не можеме ни да замислиме дека можеме да учествуваме на некој ваков надпревар, а не па да стигнеме до сега до каде што сме стигнати. Фрст Лего лигата е меѓународен надпревар од светски рамки. Лига која што на светско ниво има повеќе од 300.000 клуба и во која за сите ученици во светот правилата се исти. Изработуваат исти мисии, сами си ги конструираат роботите, сами ги програмираат. Оваа година темата е хидродинамика. Промена на кровната конструкција и термофасада на училиштето, поправка и санација на санитарните јазли, како и реновирање на сите простории во установата, се планираните активности како дел од проектот за реконструкција на основното училиште Свети Кирил и Методиј во Кочани. Истиот е планиран за реализација во 2018 година. Промена на кровната конструкција и термофасада на училиштето се главните активности на проектот кој што е планиран за основното училиште Свети Кирил и Методиј во 2018 година. Со реализација на истиот значително би се зголемила енергетската ефикасност на установата и би се намалиле трошоците кои што ги има училиштето во текот на целиот изминат период за затоплување на просториите. Нашево училиште има една карактеристична градба, структура, целосно бетонска структура, која што многу тешко се затоплува, но исто така пак многу брзо се лади и токму поради таа причина е неопходна, значи една ваква санација да ја речам или неопходно е да се направи една термоизолација на нашево училиште, се со цел да би ги изголемиле заштедите во нашево училиште. Ние имаме веќе целосно изготвена проектна документација, во која што проектна документација се офатени повеќе работи, значи не е само кровната конструкција, во оваа проектна документација офатена е кровната конструкција, офатена е значи термоизолационата фасада на училиштето, офатени се поправка и санација на санитарните јазли кои што ги поседува нашево училиште. Исто така овде се офатено е реновирање на сите простории кои што ги имаме во нашево училиште, како од аспект на училниците, како мислам на училниците, така и на сите останати простории. Исто така имаме предвидено во долниот дел од училиштето на Долниот спрат да направиме и менза за нашите ученици, која што ќе ги задоволува сите ХАСАП стандарди, значи ќе биде направена според најновите ХАСАП стандарди. Исто така се предвидени и некои внатрешни простори да се преуредат како во некоја помошна сала, во некои други исто така помошни простори во кои што учениците ќе можат да се чувствуваат буквално како дома. Во врска со проектот, училиштето ќе аплицира за меѓународен проект од ИПА програмата со помош на Источно-планскиот регион и соседна Република Бугарија. Токму заради тоа, планирано е со градоначалникот Илиев во текот на наредниот период да се направи посета на Република Бугарија, со чија што помош ќе може да се реализираат сите овие предвидени активности од проектот.
Кралев додаде дека се надеваат дека барем по главните активности, а тоа е промена на кровната конструкција и термофасадата во 2018 ќе бидат реализирани. Македонските ученици на меѓународното тестирање ПИСА континуирано вадат лоши резултати и се наоѓаат меѓу последните места од сите земји учеснички. Затоа Државниот испитен центар во соработка со Бирото за развој на образованието организираат работни средби со професорите по математика. Таква работна средба се одржа и во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов. Во рамките на активностите поврзани со меѓународното тестирање ПИСА 2018 во организација на Државниот испитен центар и подршка од Бирото за развој на образованието, во текот на месец јануари се организираат работни средби со професорите. Ваква работна средба се одржа и во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов во Кочани, на која што учествуваа професорите по математика. Во рамките на ова тестирање, односно ПИСА 2018, се офатени и наставници кои предаваат македонски, математика, група на природни науки, тоа се физика, хемија, биологија. Вакви работни средби имаше претходно во Штип, денеска беше одржана во нашето училиште. Беше реализирана со советници од страна на Државен испитен центар и од Биро за развој на образованието. Меѓународното тестирање ПИСА е едно од најчесто користените алатки во светски рамки за мерење и оценување на практично применливото знаење на учениците во образовниот систем во матичната земја. Наставниците работат за усогласување и унапредување на знаењето, со што ќе дојдеме до подобри резултати на ова тестирање. Инаку, македонските ученици вадат најлоши резултати на ваквото меѓународно тестирање ПИСА и се рангираат меѓу учениците од последните земји од сите учесници на тестирањето. Па токму и тоа е причината да се организираат вакви средби, со цел да се изнајдат начини да се подобрат резултатите на учениците на тестирањето, бидејќи македонските ученици се талентирани, но треба да се зајакне дисциплината и да се одржи повисок степен на атмосфера, велат експертите. Најмладите зимувалци на Пониква и годинава имаа можност да научат да скијат преку часовите што за нив ги организираше скијачката школа Мице. Се работеше со две категории, а посетители на школата имаше од Кочани, Виница, Скопје и Куманово. 30 деца на возраст од 8 до 11 години, кои оваа сезона зимуваат на Пониква, имаат можност за прв пат да застанат на ски и да ги научат основите на скијањето. Четврта сезона поред за нив се грижи скијачката школа на мотелот Мице, што работи и токму во периодот на зимскиот распуст. Годинава школата ја посетуваа најмладите зимувалци од Кочани, Виница, Скопје и Куманово, а со нив како инструктор работеше Ратка Ефремова, при што се вежбаше по 5 часа дневно. Во зависност од степенот на познавањето на скијањето, посетителите се обучуваа на соодветни патеки. Почетниците ја користеа кратката ски патека во близина на мотелот, а децата од повисоките степени обуката ја следеа на патеката број 1, која е идеална за оние кои веќе претходно ги направиле првите чекори на скии. Од шки школата Мице потенцираат дека од година во година интересот за учење на скијањето расте. Обуките се повеќе од потребни, Пониква е претесна за сите заинтересирани за зимска планинска рекреација, поради што неопходни се повеќе инструктори за скијање. Во Кочани има одлична традиција во скијањето и поранешните членови на скијачкиот клуб имаат освоено над 100 медали и признанија на различни надпревари на поранешните југословенски простори. Подршка во обука за скијањето за децата до 5 одделение може да даде и општината, ако за време на зимскиот распуст обезбеди повеќе инструктори за скијање. Тоа е начин да се привлечат и повеќе туристи со деца на помала возраст кои сакаат да научат да скијаат и да им се помогне на најмладите да стекнат нови вештини и да ја засакаат природата и планината во зима. Во средата во Скопје беше презентиран литературниот портрет на Ленче Стоименова, поет, прозаист, сатиричар и карикатурист од Кочани. За богатиот литературен опус на Стоименова пред присутните љубители на пишаниот збор зборуваше сатиричарот и член на Друштвото на писатели Миле Ѓоргиевски. Во Порта Македонија во Скопје во средата беше презентиран литературниот портрет на Ленче Стоименова, поет, прозаист, сатиричар и карикатурист од Кочани.
Ленче Стоименова и е позната на пошироката читателска публика како автор на романите Ледена Кока-кола и Покажи ми ја среќата, збирката поезија за деца на Великден, приказните за деца, зборови се редат, приказни се предат, збирка поезија за возрастни, врзани до последен здив, како и збирките афоризми Жегла и Бубалази. Сите тие нејзини дела и целото творештво беа представени пред македонската јавност. После секоја моја промоција, секогаш велам, ова беше најдоброто нешто. Се додека не се случи некоја наредна. За сега, ова е нешто посебно и недоживеано до сега. Мислев дека е Скопје, па ќе има малку помалку посетители. Меѓутоа, се случи сосема спротивното. Беа представени моите два романи, моите збирки за деца, збирка поезија за возрастни, афоризми, карикатури и цртани со туш портрети. Публиката овој пат, како да не беше публика, него да беше составен дел од екипата која беше таму. Цело време се смееја, уживаа, се релаксираа, бидејќи и атмосферата од почетокот до крај беше така. Стоименова е исто така позната и како карикатурист и илустратор на книги. За богатиот литературен опус на Стоименова пред присутните гости на промоцијата зборуваше сатиричарот и член на Друштвото за писатели Миле Ѓоргиовски. Стоименова за кратко време најавува промоција на нова збирка афоризми, за која што се надева дека ќе предизвика интерес кај читателската публика. Следува информацијата од спортот. Џудо Федерацијата на Македонија направи комплетни кадровски промени во раководните структури, при што во работните комисии и тела влегоа и неколкумина представници од клубот Гладиатор од Кочани. Целта на новото раководство е да се унапреди и популаризира џудото во државата, посебно помеѓу младите. Неколкумина представници од Кочани, како предложени кандидати од џудо клубот Гладиатор, влегле во управните и други работни тела на Џудо Федерацијата на Македонија. Со тоа е извршена целосна реорганизација на раководната структура, откако извршниот одбор на Федерацијата одржал состанок во Скопје, на кој се избрани нови комисии и тела што ќе бидат во функција за унапредување на овој спорт во државата. За спортски директор е назначен господинот Игор Спасковски, спортски работник од Скопје и тренер на џудо клубот Миоки. Избиравме генерален секретар. За генерален секретар сум назначен јас, Драган Шекеровски, тренер на џудо клубот Гладиатор од Кочани. Понатаму имавме дисциплинска комисија, каде што од нашиот град и член на нашиот клуб е адвокатката Марина Глигорова. Имавме во надпреварувачка комисија Никола Божиновски од Скопје и Вера Шејкеровска. Избиравме медија директор Искра Опетческа, која што ќе биде одговорна за работа со новинарите, за председателот на Џудо Федерацијата на Република Македонија. И имавме маркетинг комисија, која што ќе биде задолжена за маркетингот на Џудо Федерацијата на Република Македонија и изработка на веб страницата, која што нас како федерација ни е од огромно значење. Според Шекеровски, кадровските промени што се направени по подолг период треба да придонесат за поквалитетно работење на федерацијата, а џудо клубовите во Македонија да го добијат местото што го заслужуваат. Досегашните членови на комисиите што биле во состав на џудо федерацијата само формално ги извршувале функциите, а во практика немало видлив резултат. Што се однесува до Кочанскиот џудо клуб, Шекеровски најави дека по зимската пауза идната недела ќе започнат тренинзите за новата сезона.
Почитувани, тоа беше се што ви подготвивме за вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте пријатна вечер. Довидување.